Не знам зошто реагираат. Историјата е базирана на факти. Авторот на спорниот дел, историчарот Малковски, ги повикува на двобој со аргументи албанските историчари. Албанците реагираат, оти во првата македонска енциклопедија се именуваат како шиптари и планинци, а се наведува дека насилно се вселиле во Македонија во 16-тиот век, истиснувајќи ги македонците од селата. Со реакција се јавија и американската и британската амбасада за делот во кој се споменува дека нивни специјалци во 2001 ги обучувале припадниците на она. Историчарот Ѓорги Малковски е автор на делот од енциклопедијата што ги испровоцира реакциите на албанците во Македонија. Тврди дека податокот според кој албанците се доселиле на овие простори во 16-тиот век е историски наод, подкрепен во османлиските архиви и пописи правени во тој период. Подготвен е со аргументи да се соочи со албанските историчари и не сака да слушне за повлекување на новата енциклопедија. Со Малковски разговараше Гоце Михајловски. Професор, албанците во земјава жестоко реагираа на вашите наводи дека се доселеници на Балканов, тие тврдат дека се автохтон народ, дека се директни потомци на илирите. Ваш коментар? Јас сум изненаден од таквата жестока реакција од страна на албанските политичари, што во конкретен случај станува збор исклучиво за реакција од страна на албански политичари и истакнати политички личности од албанското оживење. За да се зборува за било каков аргумент, за било каков настан, посебно врзан од историјата, треба да се зборува со документи. Значи, целата историја е врзана исклучиво само со документи. Прво сакам да кажам дека албанците во Македонија се првпат почнува да се населуваат во 16-тиот век. Како главен факт за тоа населување се турските документи, кои што се објавени кај нас во Македонија, а кои што се базирани на оригиналните турски пописи, правени од Турската империја во 15-тиот и 16-тиот век. Во тие турски пописни дефтери се евидентирани сите, целото население, кое што живело на територијата на Македонија, вклучувајќи го, значи, и оној дел, на западен дел, каде што албанците предираат дека отсекогаш биле тука населени. Во нито едно населено место, во селата и градовите во западниот дел на Македонија, некаде до 15-тиот век и 16-тиот век, не е доминантно албанското население. Односно, доколку ги има, тие се во многу мал број. Тоа е факт објавен во турската документација, на турските дефтери. Второ, албанското население во Македонија започнува да се доселува, како што кажав, некаде во 16-тиот и 17-тиот век, и тоа тие доаѓаат на овој простор како доселеници од областта Лјума и Мат од Северна Албанија, преку Косово доаѓаат во Македонија. Професоре, дали сте подготвени да се соочите со вашите колеги албанци за сите овие прашања? Апсолутно, ја мислам дека ова што денеска се прави е непотребно. Мислам дека е непотребно од едноставна причина што политиката ја меша ситуацијава и политикава се меша во она место каде што не е местото, во историјата. Историјата е исклучиво оставена на историчарите. Не можат политичарите да зборуваат за историја, зашто историјата се проучува со децении. Повлекувањето е најмалку потребно, зашто нема потреба енциклопедијата воопшто да се повлекува од јавната употреба и од она што е објавено во нејзе.